Денес зборуваме за лавот. Огнен знак што не може да помине незабележано. Ако си лав или ако во животот имаш некој близок роден под овој знак, ова видео може да ти открие повеќе отколку што мислиш дека знаеш. Овој хороскоп е за забава, инспирација, слушај со интуиција и земи од него само што ти резонира, но верувај си најмногу на себе си. Карактер и темперамент на лавот. Лавот е роден за сцена. Тоа е личност што зрачи со самодоверба, харизма и природен шарм. Каде и да се појави, се чувствува неговото присуство. Луѓето го следат, го слушаат, го почитуваат. Сонцето, планетата владетел на лавот, му дава сјај, топлина, но и силна волја. Лавот е горд, достоен и не трпи потценување. Сака да биде признат, почитуван и сакан. Но по таа кралска надворешност често се крие и чувствително срце. Кога лавот сака, сака со се. Кога верува, верува целосно. Но кога е повреден, неговата болка не ја покажува. Таа тлее внатре тивко. Во љубов и односи. Лавот во љубовта сака страст, драма, внимание и лојалност. Тој не е за половични врски, или целосно, или нешто. Кога е влюбен, лавот ќе те постави на пиедестал, ќе те заштитува, ќе те изненадува и ќе те обожава. Но истовремено очекува внимание, благодарност и восхит. Во партнерството, лавот сака да води, но и да биде вреднуван. Ако се чувствува занемарено или недоволно ценето, се повлекува, иако тоа ретко го покажува веднаш. Лавот не простува лесно предавство. Сака партнер што ќе стои рамо до рамо со него, силен, искрен и лојален. А како работи и размислува лавот? Лавот размислува големо. Секогаш гледа кон повисоки цели и сака да создаде нешто што ќе остане зад него. Трага, влијание, резултати. Сака да биде лидер и често успева во тоа. Не поради суета, туку затоа што поседува визија и сила за водство. Не сака ограничувања, рутина и луѓе што се жалат. Лавот оди напред и сака и другите околу него да се движат, да растат, да се надвинуваат. А во работната средина сака признание, пофалба и авторитет. Не поради егото, туку затоа што се вложува целосно и сака да биде вреднуван. Со кои знаци се сложува? Најголема хемија има со другите огнени знаци, Овен и Стрелец. Тие му ја разбираат енергијата, го поддржуваат и не го гушат. Со Вага и Близнаци има интелектуална и забавна врска. А со друг лав, односно лав плюс лав, може да биде експлозија на страст или пак битка за доминација. А со Јарец и Скорпија може да има привлечност, но потребна е почит и компромис. Најтешко му е со знаци што премногу го критикуваат или не го вреднуваат, како Девица или Рак, ако нема разбирање и баланс. А што го вади од такт? Игнорирање, потценување, нелојалност, непочитување, студен однос без емоции. Лавот ќе ти прости многу работи, но не и да го игнорираш кога ти дава се од себе. Тој сака да биде виден, почитуван, признаен. Ако тоа му го одземеш, ќе се полече за секогаш.
А што го прави среќен? Признание и пофалби. Искрени, не лажни. Креативност и слобода. Љубов и страстна поврзаност. Кога другите веруваат во него и кога е во центар на нешто значајно, некој проект, настан или врска. Лавот не вера да биде главен, но кога ќе блесне, му годи да биде забележан. Мотивација за лав и личен раст. Драги лавови, вашата светлина е силна. Не се плашите да ја ширите. Но запомнете, вистинската моќ е во срцето, не само во надворешниот сјај. И колку повеќе љубов давате, толку повеќе ја добивате. Вашата топлина лечи луѓе. Вашата храброст инспирира. Вашата страст создава промена. Останете верни на себе, но не дозволувајте гордоста да ви изолира. Понекогаш најголемата сила е да бидеш ранлив и да покажеш срце. Светот ве гледа, ве слуша и ве следи. Драги лавови, блеснете, но блеснете со душа.